Пукање со огнено оружје во центарот на Штип, на плоштадот Слобода, каде во најголем дел од денот, но и во вечерните часови, има голем број на луѓе, млади лица, но и деца. Одовде се поставува и прашањето колкава е безбедноста на сите кога се случуваат вакви инциденти. Мнозинството анкетирани граѓани во Штип согласни дека безбедноста, нивна, но и на нивните деца, е ставена под знак прашалник. Додаваат дека мора да се стави крај на ваквите инциденти во кои се загрозени човечки животи. Мислам дека на тие инциденти треба да се стави крај. Луѓето не се безбедни. И тоа баш во центарот на Штип, каде се собираат сите млади деца. Треба да видат тие луѓе, кои се тие луѓе што го прават тоа. Ја рушат безбедноста на граѓаните, особено на младите кои се тука собираат секој ден. Нормално дека полиција треба да си ја знае својата работа, работа треба да си ја знае. Не, не, не може безбедно да се чувствуваш. Само кога чуеш муабетот, значи не е добро тоа, не треба малку да се побезбедно. Па милицијата, ја мислам дека се врши работа, ама воа више не се знае од кај што ќе се деси. Како безбедно да се пука тука у центар на плоштад? Како и на улица не е безбедно. Не тука на ова. Државата тие треба да преземе против тие, против оружјето. Кои се, што се, кои се, не знам, ја се нас ту одморам ту. И така, и така е. И безбедно и небезбедно. Слабо. Слабо, треба повеќе милиција да има. Не знам што да ви. И денеска, ден по случувањата, на плоштадот во Штип имаше голема раздвиженост. Дел од граѓаните ги завршуваа своите секојдневни обврски. Имаше студенти, како и повозрасни лица. Најголем дел од нив не се сеќаваат на вакви инциденти во центарот на градот. Децидни дека многу треба да се работи за да се зголеми нивото на безбедност.